на една забава на руфтоп. Имаше тон курови, секој од нив беше куртон. Знам како ти беше и мене ми беше глупо. И не ти правев прешар, пошо беше тоа. Бев облечен во трешер, ти беше во H&M шер. Ме направи на стори та вечер, но не ќе ше пред другарките. Симпта си дека симпа си, најде дурно бино трима си, прати пиша ил, јак си тате. Стар, чекај малце, освен кога префикс ми е супер. Те ебав малце, али малце се заебав, ја бе ти ми даде глава, ја ти дадов само главче, ама еве заплет. Ова неочекувано ме снајде косо нога, аперкате со скриена камера ме снимаше, ти маме да ти ебам, како ли не знаев дека таа снимка залет ќе земе од тука и ќе навре во телефонот на твојот тате. Бале, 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 твојот тате бале, не бев знаел, бале, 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 бил главен рапер, главен рапер, не бев знаел, главен рапер, хардкор рапер, гејткипер на стрит парада. Иако на клупа, него и неговата група спеел грајндер рама. Со текот на времето пате пред да стане тате станал хаслер. Инспириран од црнецот Хамер, со книжката Тамата и From the Bottom started у системот тројански вол со кравата бале. Таткото се враќа на широка врата бале, кој на 16 ме бара и сигурно ќе ме најде. Совет мој на правиот рапер, или си му зет, или ќе ти ебе матер. Совет мој на правиот рапер, или си му зет, или ќе ти ебе матер. Бум, бам, хип-хопот се враќа. Бум, бам, ви тропа пак на врата. Бум, бам, бум, бам, бум, бам, ово вистински го правам. Бум, бам, хип-хопот се враќа. Бум, бам, ви тропа пак на врата. Бум, бам, бум, бам, ово вистински го правам. Рапот се врати од далечен пат, се враќа кај својот посвоен брат, да му даде што нема. И бит, и трева, и надеж, и верба, и флоу, и жена, и кола, и школа, и нова Моторола, и нова Моторола, и му дава уште една жена. Многу е дарежлив рапот, да ве чујам сега сите за рапот. Ова вистински го правам, кошара на вистински рап со лоша дарав. Ова флоу шамара, пржи ко на кожара на пожар, нека горат со Не ми сечам ко секад, боле бегај дома, те чека блекцето, ми трне непцето. Еден надвор на фиш, други пред вецето. Рап! Глупа малски живот, лихва дрого, пролетарка пиво. Чекај, не се дери, признај, ова тресе, нели? Не сме екипа што на секој респект дели, абе, остај, нека има рап, хардкор од вистината, нека пушат кура перчињата, со нив ни да делам пинаја. Нека не прават споредба, добро знаеш што зборам, секој што вистински творат рап, уште од време на СПК пуштивме корења. А дали вреди, се прашувам понекад, но нека нема веќе шутирање, ветувам екипата што те погреба овдека и ќе биде се додека прашуваш цинично. Ти ќе уште го чуваш рапот, не гледаш, мртов е поприлично. Не го чувам, го користам ко изразно средство против таква пизда што свесно избра полесно. Не чувам звук, глупердо, свое чувам. И во борба со новото време, каде тој што е вистински, тој е чуда, каде хардкорот се исмева, го гледаат со презир. Бил термин за клошар, класична замена на тези, хардкорот е борба, истрајност, верба, соочување со проблемот, од кој што ти стално бегаш и правиш поише лице него кеш плюс музика што тупува, ја не трнав по кеш. Дека ваков скил не се купува.